Ибримовски вели дека имало нарушување на јавниот ред и мир додека траел полицискиот час. Вистина е дека луѓето кои живеат во импровизираната населба кај железничката станица пуштале гласна музика, но во прекршување не се решава со полициска бруталност, особено кон деца и стари изнемоштени лица. Точно дека го нарушиле јавниот ред и мир ромите што живеат под железничката станица и тоа пуштале гласна музика по интервенција на полицијата. Музиката беше спречена и после десетина минути по спречувањето на музиката дојдоа полициски сили, интервенира и тепа невини деца, старци, ги ваѓа од изнемоштените граѓани кои имаше и болни меѓу тие. Ибримовски го повика првиот човек на полицијата Наке Чулев да преземе сериозни чекори против полициската бруталност. Затоа сакам да го порачам на министерот Наче Чулев да преземе санкции во врска со настанатата ситуација, односно да покрене постапка за упадот на полицијата и зошто е тоа направено кога и се работи за луѓе кои немале биле немоќни да се спротистават на полицијата. Од Министерството за внатрешни работи вела дека од полициски службеници од полициската станица Аеродром биле преземени мерки активности по пријава од граѓанин за констатирани прекршување на полицискиот час од група на граѓани кои биле собрани на јавно место и го нарушиле јавниот ред и мир со пуштање гласна музика. Потоа пет лица најпрвин дрско се однесувале кон полициските службеници пошто физички ги нападнале, а едно од нив фрлило со камен кон полициското комбе.